Jaz go po prvi svojet komentar prvičen, rekao дека не се работи за манипулација очигледно на Брима Галоп и рекол дека тоа не е тоа. Туку се работи за две анкети кои што се спроведи, кои што најверојатно имаат идентични резултати. Меѓутоа, од едната анкета, што е најнормално, се прекажуваат резултатите од вкупното гласачко тело, односно од вкупната популација, која што се прекажуваат резултатите на сите анкети, а од другата анкета се прикажени само резултатите на македонците.